Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на Визави на ТВ каналот Виз. Јас сум Дејан Триндов, а моја гостинка денеска е Министерката за животна средина и просторно планирање, госпоѓа Каја Шукова. Добре дојдовте. Добре. Ви благодариме што се одзовавте на нашата покана. Да, благодарам на поканата. Да. Вие денеска ја посетивте Струмица. Дојдовте овде по најава од вчера. На вашата пресконференција рековте дека ќе дојдете и ќе присуствувате на протестот за како што велат невладините организации кои го организира против рудникот на смртта. Вчера искажавте и свои лични ставови за кои ќе прокоментираме малку потоа, но денеска еве пресно да ве слушнеме кои се деталите од денешната посета во Струмица. Да, денеска во Струмица за да го слушнеме оно што има да го кажат граѓаните во однос на постапката за доделување на концесија нели за рудникот Иловица Штука, сакавме да бидеме на лице место, изворно да слушнеме, секако следиме што се случува по социјалните мрежи. Меѓутоа мислам дека е најдобро да се биде меѓу граѓаните и да се слушне изворно што имаат да кажат. Јасно е незадоволството кое што го рефлектира целиот овој регион, меѓутоа се гледа дека има поддршка на ниво на држава. Протестот беше масовен. Ние бевме таму да слушнеме. И ги слушнавме пораките на граѓаните и мислам дека треба сериозно да се размислува. Ова е процес, ова не е нешто што се прави преку ноќ, не се решава во еден ден. Трае предолги години, можеме да кажеме. И ќе трае најверојатно уште известно време, меѓутоа секако кога се одлучува за вакви проекти каде што има големи инвестиции, сите постапки во државата предвидуваат да се слушнат и да се слушне цивилниот сектор, односно да се слушне мислењето на граѓаните, и тоа ќе го почитуваме. Го почитувавме денеска и ќе го почитуваме и натаму. Имаше еден референдум кој беше за жал неуспешен, Уставниот суд го укина референдумот затоа што беше на локално ниво и има можност да се изјаснат само жителите на Иловица и Штука. Сега гледам дека вие од СДСМ предлагате да има нов референдум кој ќе биде на ниво на држава. Стоите ли се уште на ова? Да, тоа е политичкиот став, тоа е ставот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Покрај таа можност, секако јас сакам да потенцирам дека и во процесот на оценка на влијание на овој проект врз животната средина, како и за секој друг, така ние го апроксимиравме европското во македонското законодавство, се одржуваат јавни дебати, каде што секој граѓанин е поканет да го каже својот глас, и јас се надевам дека и ако дојде до спроведување на таква постапка, дека секако граѓаните ќе го кажат она што го мислат, јасно ни е каква е нивната позиција и јасна е позицијата и на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во овој момент, дека ќе го слушаме гласот на граѓаните. Но министер Кеве, јас Сабајлево, бев во Иловица, Штука, едно Кукево. И таму мислењата на жителите се многу поделени. Имавме ситуација каде еден повозрасен господин, кој се занимава со земјоделие моментално, ни вели како некој од Куманово или Лазарополе ќе одлучува за тоа дали да има рудник над нашите глави или да нема рудник. Што тој човек од Куманово знае каде се наоѓа огражден под Иловица и под Штука? Што тој човек знае за брана од 276 метри кој ќе виси над нашите глави? Што знае за копање, вадење на руда која ќе биде пренесувана за тие камиони кои се којдневно ќе минуваат низ нашите куќи и ќе прават, така кажано, мали потреси? Кој е вашиот став околу тоа? Значи, вака, ние не очекуваме секогаш секој граѓанин да биде целосно запознаен со проектот. Кога се спроведува постапка за оценка на влијание на проект за животната средина, сите документи се објавуваат јавно. Се вклучува, значи, покрај граѓанскиот сектор, се вклучува и научниот сектор, експертската јавност, може да се организираат дебати, особено кога станува збор за вакви капитални проекти, кои што може да има директно влијание врз здравјето на граѓаните и врз животната средина. Зборуваме за индустрија која што е загадувачка индустрија, нели во од највисок ранг. Значи, не очекуваме ние дека секој граѓанин ќе знае точно што се вклучува. Меѓутоа, документите јавно се објавуваат. Ако на граѓаните не им е јасно, ќе организираме настани каде што детално ќе ги информираме што се случува. Во однос на тоа, дали одлучува, не е прашањето дали ќе одлучува некој од Куманово граѓанин или од некој друг дел на државата.
Значи, ние кога имаме ваков капитален проект, треба сите совесно да размислуваме. И сите треба да го дадеме, имаме право на свој став, така, и право да кажеме дали поддржуваме нешто или не поддржуваме. Во годиниве што измина овој проект не е нов, ова е веќе повеќе од 7 години. Се преплетува помеѓу институциите, па во судовите, па реакции на граѓанскиот сектор. Гледаме и различни ставови. За жал, оваа концесија пред многу години, значи пред повеќе од 7 години, во времето на кога владата е водеше во МОР да помане, имаше позитивно изнесување за оваа концесија. Значи од тогаш е почнат процесот. Процесот не е почнат сега овие денови или овие изминати неколку месеци. Тогаш е дадена дозвола првична да започне процесот. И во годините наваму, кога се изјаснувале дури и општините, имало и против и за. Сега гледаме дека граѓаните се јасни дека се против овие рудници. Дел од граѓаните, би рекол. Дел од граѓаните. Може би има и такви кои што се уште го поддржуваат процесот. Апсолутно се согласувам со вас. Она што денеска го видовме, дел од граѓаните точно беа таму. Доста се јасни и го изразуваат својот став и преку социјалните мрежи и со голема поддршка од голем број на невладени организации кои што се активни во делот на заштита на животната средина. Значи, процесот точно е утврден. Како што се прави во Европа, така се прави и кај нас, бидејќи ние европските закони ги донесовме во нашата држава, ставени се дел се од македонските закони, така да транспарентна е постапката и јас се надевам дека секој оној кој што може да го разбере процесот, ајде да кажеме, не очекуваме дека секој може да го разбере, а меѓутоа ние сме тука да објасниме се што треба за секој граѓанин. Мораме да бидеме достапни. Министерка, на 4 јули присуствувавте ли на седница на владата? Да, бев на таа седница на владата, да. Таа седницата кога владата, заедно со сите вас министрите, одлучи да ги спои одлуките, односно да ги донесе одлука да ги спои концесиите. Да. И двете концесии стана едно, а веќе од 5 јули излегува во службен весник и се на сила. Овој да. Бунт кој што сега се крена, се крена благодарение на вашата одлука, на вашата влада, и дојде до протест на кој што и вие денеска присуствувавте. Кој беше вашиот личен или професионален став кој го искажавте на седницата на владата? Значи вака, имаше повеќе спекулации во однос на таа влада и денеска ги слушнавме на протестот. Да кажам за јавноста да знае, прво не беше затворена седница на влада, туку беше отворена седница на влада. И оваа точка дојде како дополнителна точка на седница на влада, значи се случува, има пракса. Обично дополнителните точки се на влада се ставаат ако е нешто еитно, треба да се донесе во односен па од ова да итно за граѓаните да не вршат влијание и да не пишуваат по социјалните мрежи. Го имаше ли тој притисок од дуј кој се почесто го слушаме по социјалните мрежи, го слушаме по медиумите, по дебатните емисии, во дискусиите, каде една партија се обидува да, како што велат тие, да држи во заложништво цела влада со цел да ги турка своите приватни стратегии? Јас не би била, не би одела толку категорично. Јас можам да, за јавноста да објаснам што се случуваше на таа влада. Значи, точката дојде како дополнителна точка. Секогаш кога доаѓа како дополнителна точка, не ги поминува филтрите кои што ги има предходно системот на владата, значи генерален колегиум комисии, па потоа оди на влада, каде што се вклучени генералниот колегиум, државните секретари со сите вработени, па потоа комисиите каде што се или замениците министри или министрите, и на самата седница на влада се министрите. Од оваа перспектива денешна, гледајќи, најверојатно не беше толку итно да биде како дополнителна точка. Бидејќи, вие знаевте ли дека ќе дојде на седница на влада? Јас лично не знаев. Мислам и дека голем дел од колегите не знае дека ќе дојде како дополнителна точка на влада. Изненаде. Како гром од ведро небо, еве колеги, денеска ќе гласаме спојување на двете концесии, од утре важи на сила. Имаше образложение. Знаете, министрите немаат доволно време, особено кога се, значи кога одат редовните точки на влада, тогаш сме секако запознаени, бидејќи и службите ги разгледуваат, имаат време, има време, недела, две недели, некош и три недели стојат во систем, па тогаш службите првично ги разгледуваат, па ни даваат насоки, така. Сепак они најмногу најдобро се познаваат работата, ни кажуваат препораки, дали треба нешто да се прифати, дали нешто не треба да се прифати. Во случајот дојде директно на седница на влада. Има самата информација имаше повеќе документи и самата пресуда на судот ја имаше како дополнителна информација. Меѓутоа вие немате доволно време тоа да го изанализирате, немате доволно време да се консултирате со службите. И беше презентирано дека согласно пресуда на судот дека мора да се донесе
одлука на владата за спојување на концесиите. И не можеше да чека недела две затоа што сведоци сме како курирските служби знаат да задоцнат од собранието да влада, од судови да влада и по неколку месеци некои одлуки, посебно кога се работи за амнестија, mm-hmm. кога се работи за носење на некои важни закони, ги нема по неколку месеци, па кога прашуваме по институциите каде се во курирските служби. Тие секогаш најголемите виновници. Во овој случај секоја им чест, тие веднаш ја доставиле точката до влада и тоа е експресно. Системот е електронски и се закачува електронски. И затоа сега оди многу побрзо, отколку што беше порано, кога одеше во хартијена форма. Секако, обично една копија оди хартијано во службата заради архивата на владата, меѓутоа сега системот е електронски. И се закачувате веднаш на систем. Значи ви требаат неколку минути да дополнителна точка ја ставите на систем. И обична точка која што влегува во редовна процедура се закачува за неколку минути. Брз ефикасен е системот. Кога се оди со дополнителни точки, обично се закачуваат час, два часа пред, да речеме, влада, може би некогаш и 15 минути пред влада, во зависност од тоа која е содржината на информацијата. Не можам да кажам дали била точно во кое време била закажала, тоа системот го има како евиденција секако. Значи, најверојатно и не мораше. Од ова гледна, сега од ова перспектива која ги гледам работите, најверојатно не мораше да оди толку брзо. Сметате дека ова беше грешка? Па не знам дали би одела со таква констатација, али сепак сметам и стафе на нашата партија, стафе дека ова ќе мора повторно да се преразгледа, да имаме време сега малку повеќе да се погледнат документите, убаво да се прегледа пресудата од судот и да се види дали е донесена правилна одлука. Јас се извинувам, министерке, но не го слушнав кој беше вашиот личен став на таа седница на влада на 4 јули. Што им кажавте вие на колегите? Ја само прашав дали ова мора на вистина се направи, дали е согласно пресуда. Знаете, кога имате пресуда на суд, тогаш раците ви се врзани. Така, вие не можете да одите против пресуда на суд. Образложението, јас успеав на брзина да го отворам информацијата да ја прочитам, пишуваше дека согласно пресудата на виш или управен, сега да не погрешам, така, се извинувам, да, дека треба да се донесе одлука на влада за спојување на концесиите. Таму си молчевте, не кажавте ништо. Не, прашав дали е тоа, навистина дали мора сега да се донесе. Да, и добивме образложение дека тоа што е упатено во информацијата, објаснето е и дека тоа е тоа. Едногласно ја донесовте? Едногласно. Имаше реакции од неколку други, мислам, баш имаше онака прашања помеѓу себе дали е ова тоа и навистина дека мора да оди на оваа седница на влада, такво образложение и во самата информација одеше дека треба да се донесе одлуката. Нашиот моментален премиер важи за човек кој никогаш знае дури да даде и непромислени изјави кога се работи за нешто итно или брзо да се направи. Немаше и он никаков коментар по тоа. Имаше коментар и неговиот коментар беше дали навистина ова мора да оди толку брзо. Да. Министрите на ДУИ молчаа или крена рак? Јас не се сеќам дека имаше коментари од нивна страна. Имаше образложение од Министерството за економија од ресорниот министер. Да. Но не се стигавте вашиот став да го искажете вчера. Не. Јавно излеговте на пресконференција и рековте дека јас не поддржувам никакви рудници. Да. Јас како Каја Шукова сум против рудниците, утре ќе дојдам во Струмица, ќе излезам на протестот, ќе застанам заедно со вас и сите заедно едногласно да бидеме против рудникот на смртта. Од друга страна, добивме сообщение од страна на компанијата, да, чии што концесии ги споивте заедно. Тие велат вака. Министерката за животна средина направи сериозен проблем на државата, со што таа приодицира дека еден ден кога ќе седне на столчето и ќе го земе во рака пенкалото за да ја подпише одлуката за дополнување на, мислам дека е, не знам. Да, во постапката за оценка за влијање. Така, да. Да, за оценката за влијање ќе биде субјективна. Uh-huh. Нема да одлучува објективно, uh-huh. а тоа државата, граѓаните, мене, снимателите, луѓето во режија, uh-huh. луѓето од Иловица Штука ќе ги кошта минимум 1 милиарда евра на меѓународна арбитража. Кој ќе ги даде тие пари, министерке? Прво, јас вака едно јавно прашање поставувам врз основа на тоа што јас го изјавив, а потоа беше реакцијата, дали навистина веруваме дека таквото нешто баш така ќе биде. И дека јас ќе бидам субјективна или ќе бидам јас субјективна или објективна. Секој граѓанин има право на свој личен став. Јас своето право го искористив вчера.
Пресконференцијата беше за нешто друго, беше проект кој што го спроведуваме со швајцарската влада. Едно од прашањата и беше нормално ден пред протестите да биде за Иловица. Јас го искористив своето право како личност со право да можам да, да го искажам својот личен став, да го кажам. Дали тоа го гледаат они како Кая Шукова или го гледаат како министр за животна средина, да ви кажам, во моментот навистина е небитно, бидејќи тоа е мојот став и јас стојам позади својот став. Меѓутоа, кога се спроведува постапка за оценка на влијание, некој да наведува дека вие ќе бидете субјективни, е далеко од реалност и не е во ред. Бидејќи министерот за животна средина го води ресорот кој што ја спроведува постапката. Меѓутоа, таа постапка си е уредена со закон. Се знае точно кои се фазите на постапката. Но ете, вие можете јас да ја нема... држите фиока. Јас... Не, значи, апсолутно. Јас од кога дојдов министер, не само што не држам предмети во фиока, туку направив да процесот оди побргу, бидејќи затекнав состојба каде што голем дел од предметите стоја по фиоки. И долги месеци не се работеа. Јас работам токму против тоа. И немам намера за било кого и за било кој проект или предмет да направам спротивно. Значи, постапката ќе се спроведува, ако дојде до тоа, секако, нели? Утре колегите да ви го донесат во кабинетот, службите ќе го подпишете без никаков проблем? Значи, врз основа на тоа што ќе одлучат експертите, ќе одлучи јавноста, записници од јавните расправи. Јавноста не одлучи. Денеска и вие бевте на протест, кажа не. Тогаш, дел од јавноста. Формално се прават записници, значи нашите колеги одат на јавна расправа, се имаат забелешките од сите оние кои што се на јавната расправа, тогаш јас не очекувам дека ќе биде само обичните граѓани, се очекувам дека ќе биде експертската јавност. Не имаме многу универзитети во државата, каде што има многу професори кои што се занимаваат со оваа проблематика, така? Знаат кое е потенцијалното влијание или знаат можеби другата страна да не ја потенцираат. Не знам, ќе видиме. Не сакам да преудицирам како што преудицира компанијата која што вели дека компанијата тврди. Значи не може да тврди заради тоа што не може да тврди заради тоа што постапката точно се знае како се спроведува и министерот не е тој кој што ќе рече јас сакам нешто или јас не сакам нешто. Она што ќе го утврди целиот процес, јас само формално го потврдувам на самиот крај. Но министерка, кој ќе ги спречи нивните адвокати во Париз да кажеме да излезат со предлог, доказен материјал во кој што ќе стои почитување суди, повелете, ова е директната изјава на актуелната министерка за животна средина и просторно планирање во Република Македонија, која излезе на пресконференција и без око да и трепне пред цела македонска јавност за да собере 5, 10, 15 политички поени и неколку гласа, кажа дека е против рудникот на смртта. И тоа е нејзин личен став за кој што ние сметаме дека ќе влијае во нејзиното објективно одлучување. Односно, таа ќе одлучува субјективно која ќе треба да ја подпише дозволата за наша работа. Јас не се согласувам. Јас правам двојам. Едно е личен став, друго е министер за животна средина и спроведување на обврските согласно законите. Секој има право на свој личен став. Тој личен, мој личен став нема да влие на процедурата за оценка на влијање во животот. Во никој случај и не влијаела и во годините на нас. Знаете, јас сум 25 години во тоа министерство. Јас сум поминала вакви процедури многу. Јас знам што се случувало, имало секогаш и за, имало и против. Имало, значи овој не е прв проект за кој што граѓаните реагираат негативно. Ние сме врз основа на негативните мислења кои што сме ги добивале од општините на чиесте локации требало да има вакви капитални проекти, можеби не од овој обем, не рудник, меѓутоа и за други капитални проекти, општините со негативни мислења, граѓаните со негативни мислења, не било прашањето дали министерот сака да биде тоа позитивно или негативно, едноставно се изготвувало негативно решение. Ова не е прв случај. Значи постапката си се спроведува веќе 20 на години во министерството. Ќе плати ли Македонија 1 милиарда евра стварно ако отиде на арбитража? Јас не сакам. Има ли нас кој да не брани? Има како нема. Има. Прво не знаеме дали ќе има арбитраж. Ако има. Значи, ако има арбитража, има како. Државата во изминативе 2-3 години, за разлика од годините предходно, ангажира сериозни компании кои што работат на арбитраж. И тоа не се што... наши компании, тоа се тоа не се наши компании за кои нисме чула, нисме ги видела. Знаете како, тоа се компании кои што испасуваат многу милиони евра на државата. Ние во последните 2-3 години добивме на арбитража процеси кои што допред 3-4 години редовно ги губевме во арбитражните процеси. Значи, државата конечно свати дека треба да се ангажира сериозна адвокатска фирма,
тоа се адвокатски претежно куки, кои што добро го познаваат процесот и вие секако ги плаќате тие куки, да речеме, сега ајде да направам проценка, не ги знам точните суми, ама може би ќе ги платите и милион евра, ама ќе заштедите некога 100 или 200 милиони евра кои што до пред 4-5 години редовно сме ги плаќале затоа што сме ги губеле арбитражите. Тоа значи дека јавноста не треба да биде против ангажирањето на вакви сериозни компании кои што си ја знаат работата. За жал, во Македонија се уште нема со такво искуство, може би со годините, бидејќи знам дека има и локални канцеларии кои што работат заедно со овие странски компании. Значи, се е во интерес на државата да има сериозна компанија која што ќе не застапува во арбитражата, за да можеме да имаме фер процес. Предходно не сме имале фер процеси. И оваа сума која што се спинува, јас не знам. Навистина, мислам прво, дека се тоа 500 милиони евра. Мислам дека се тие, не, мислам дека се тие преголеми пари. Не верувам дека може да дојде до такво. Не, јас не верувам дека може да дојде до 500 милиони. Мислам, не знам како можеме да зборуваме за нешто кога процес не е воопшто ни почнат. Нивната инвестиција е 380 милиони евра. До сега? Колку што е познато? Немам таква информација, за жал. Не можам сега, да ви кажам. Вкупната инвестиција, колку што добива Македонија, е околу 380 милиони евра, да не сте фатам во лага сега, јас точно не можам да знам, ги немам. Не ги знам, се извинувам, стварно не ги знам податоците, да. Вмешали ДУИ прсти. Зошто ДУИ одлучи да дојде во Струмица, баш во Иловица и штука да вмеша прсти со нивна компанија Еколог? Видете, секој има... Ке се случуваше ли ова што денеска се случува, да не влезаше некоја си компанија таму од не знам каде отворена, како инвеститор, финансиер на Euromax, да застанат заедно рамо до рамо, по некое време да дојде до одлука на судот, па како громот ведро небо на министрите да им дојде на влада, да одлучат, утре дента да излезе во службен весник. Знаете како, колку и на вас да не ви звучи ова иритантно, колку и да не ви звучи... Колку и да ви е логично, еве мене лично не ми е логично. Ние знаеме дека во Македонија се чека. И навикнати сме да чекаме. Се чека долго. Чекаме по месец, два, три, пет месеци за да се донесе некој предлог на влада. Чекавме дури во време на корона за да се прогласат полицијски часови, да се прогласи вонредна состојба. А сега, преку вечер, оптроп дојде од никаде, нека... Се стави на влада, се изгласа на влада, излезе во службен весник, ајде од оваа страна протести, ајде од другата страна излегуваат и викаат да, ние сме за рудник, ДУИ го нема никаде, ДУИ си молчи, СДСМ излегува на пресконференција и граѓаните плукаат кон СДСМ, вие ги браните, се обидувате да ги одбраните, не ви успева затоа што никој од овде веќе не пие нафта. Сите знаеме, излезе информација, Еколог е на некој од ДУИ. Каа ДУИ? Зошто вмеша прсти баш во Иловица штука? Да ви кажам... Мора да знаете, не може да не знаете, да немате никакви информации. Јас конкретно за овој проект, од јавноста ги видов информациите, значи, јас сварно се држам во рамките на ресорот кој што го водам. Ама немам намера нити да го, во моментов да го нападнам, нити па да го бранам тој. Апсолутно немам. Сметам дека секој може да инвестира во секој проект, дека има... одредени работи кои што може би се поклопуваат, ја иритираат јавноста, има, и нема да зборувам, нити да бранам, нити да зборувам против тоа. Мислам дека стварно не е ни место ни време, а дека реагира јавноста, дека ги гледаме реакциите, дека СДСМ во моментов е тој кој што е на браникот и ги трпи нападите, и тоа е вистина, го гледаме. Знали што брани воопшто СДСМ? Излегувате на пресконференција, го искажувате вашиот личен став, никаде, дури не овде сега, не го слушнавме вашиот професионален став. Слушнавме дека и премиерот прашале, вие сте прашале, повеќе прашале, само прашувате. Што е суштината на сето тоа? Кои се професионалните ставови? Ке се работи ли случајот? Ке се заборавили? Ке се оставили во фиока да постои 5-6 месеци, па после од нигде некаде да видиме дампери, да ни поминуваат низ долиците, да минуваат на луѓето? Во животна средина тоа нема да се случува. Додека сум јас министер, во животна средина тоа нема да се случува. Ке работиме согласно закон. Кога збориме за професионално, не е прашањето само тоа јас како размислам. Така, јас сум технолог по образование. Знам што значи. Знам што значи рудник за руда. Може би не знае некој со друг тип на образование. Јас знам, иако сум технолог за храна, за производство на храна, јас сум ги поминала сите тие испити на факултет и јас знам што значи производство на руда. И знам во минатото какви технолошки процеси беа за да се
за да се ископа руда, нели, за да се произведе злато во случајов, ајде да речеме. Има и помодерни технологии. Јас во моментот сварно не можам да кажам, заради тоа што не сум видела со каква технологија ќе настапи. Со најмодерна. Што значи тоа најмодерна? Не сум ја виделе, дури не сум ни гледал што е толку мислам, што е, што е најмодерна? Значи, јас морам да видам, така? Дури како, еве, како Каја Шукова, која што е технолог, јас морам прво да видам. Јас во моментов не знам за каква технологија станува збор. Значи, кога ќе дојде во Министерството, кога ќе видиме, тоа треба да биде опишано со сите мерки за заштита. Кога ќе видиме, ќе видат и службите, ќе видам и јас. Еве, ветувам дека директно ќе се вклучам за да видам за каков технолошки процес станува збор. Во моментов не знам. Верувајте ми дека цианид веќе нема да има, така? Тоа го решивме. Па по закон не се знае. По законите да. По законите може да има цианид. Не, по законите сакам да кажам, по законите да, не може да има. Не знам што ќе понудат како процес на производство. Во моментов немам, немам студија за оценка на влијание каде што прво се опишува самиот процес на производство. Нели сте имале студија, само требало они да ја дополнат се. Јас во тоа време не работев во секторот за за оценка на влијание на животна средина, водев сосема друг сектор во министерството, работев на инвестиции за водовод и канализација, не работев директно на оценка на влијание. Оно што можам да го ветам дека ќе ја земам, оно што првично го има они се спомнува дури елаборат, мислам, да, така, тама работа. Елаборат за животна средина. Таман работа да биде на ниво на елаборат. Мислам, нема шанса. Значи мора да биде на ниво на студија. Елаборатите се за помали капацитети, на ниво на студија да биде и да биде со овој тие се подолги рокови, таму повеќе се консултира јавноста и така натаму. Така да еве ветувам дека ќе отворам, ќе видам дали има првично да видиме, да има што има. Во моментов еве немам сознание и не сакам да изнесувам нешто за кое што немам сознание. Вие сте технолог за храна. Да. Како тие копови, како тие тресења на земјата, како што велат жителите на Иловица и Штука, едно куќево еве кај што бевме утрово, како ќе влијаат врз храната? Како целата таа прашина која ќе паѓа од озгора ќе влијае врз производството на овошјето, производството на зеленчукот, можеби како ќе влијае и врз сточарството, како ќе влијае на млекото што го пиеме? Како ќе влијае врз водите? Ќе може ли да се пија водата од браната во Иловица? Еве во едно куќево рекоа луѓето, од оваа чешма вода ни доаѓа од браната во Иловица. И таа чешма ќе ни ја супрат затоа што ќе не може да ни доаѓа водата, рекоа дека ќе ни донесат нова вода од Турија. Значи вака, не знам дали паметите, пред години државата го затвори преку инспекторатот за животна средина и со одлука Југоком Јегуновце. Да. Само заради тоа што немаше филтри се крена огромна фама. Да, само заради тоа што немаше филтри за отпрашување. Тоа значеше дека кога немате филтри, целата прашина оди во околината. Динамитот нема филтер? Како? Динамитот нема филтер? Не, нема. Сакам да ви кажам, сега би правам една споредба. Значи, постоен капацитет од кој што, мислам, за жал, многу луѓе останаа без работа, знаете. Да. Меѓутоа, не можевме да дозволиме понатаму да продолжи да работи тој капацитет без соодветните филтри кои што чинат многу, тоа е факт, ама чини здравето на граѓаните. И тој капацитет се затвори. Ако мисли некој дека во оваа држава, од кога навистина е подигната свеста на граѓаните, видно во последните години, и се грижат за своето здравје, и се грижат за животната средина, може би во некои сегменти недоволно, се надеваме, гледаме какви ни се состојбите со отпадот, треба уште малку да се поработи на свеста, нели секако, и на нашето однесување, дека ќе дозволиме индустријски капацитет, кој што нема мерки соодветни за заштита на вода, воздух и почва да работи, да се пушти во да биде оперативен, мислам, само на вистина се заложуваме самите себе си. Кој ќе следи тоа? Како ќе знаем? Еднаш месечно ќе одите да проверувате? Значи, има редовни инспекцијски надзори. Државниот инспекторат за животна средина си има годишна програма и ги следи особено големите капацитети. Тие што се така се наречени а интегрирани дозволи, во кои што точно е опишан процесот на производство, што може и што не може, и какви мерки за заштита, за да нема загадување за животната средина, тие се точно дел од интегрираната дозвола. На ниво се на големите капацитети, тие ги контролира Државниот инспекторат за животна средина, на Б ниво се помалите капацитети кои што ги контролираат инспекторите кои што се на локално ниво. Малку, колку инспектори имаме за животна средина? Па има 30 на државно ниво. А во Струмица, на локално ниво, има, на локално има. И од Државниот инспекторат за животна средина има во Струмица. И да е пред пензија, секако ќе се како одат во пензија, така се вработуваат нови.
И не е проблем дали имате инспектор во Струмица. Ако во моментот нема, тогаш доаѓаат од другите градови. Директорот на инспекторатот си прави годишна програма во која што аинтегрираните дозволи редовно се контролираат. Не знам колку се следи работата на инспекторатот, ама мислам дека имат сериозен надзор прават, особено во последниве неколку години. Имаме многу добра комуникација. Јас ево откако сум министер со директорот на инспекторатот имаме понекогаш се случува и неколку пати во неделата се случиме за одредени појави кои што се да речеме за Иловица веќе не знам колку пати секако се слушнавме, ама секогаш кога има некаков критичен проблем, пријава од граѓани за посериозен престап во животната средина, имаме редовна комуникација и јас навистина им благодарам што редовно излегуваат дури и на допрен глас. И министерството пријава во инспекторатот и веднаш се врши надзор. А и на овие инсталации се врши редовно. Сте се слушнали ли, рековте се слушате или со директорот на инспекторатот? Од друга страна, дали сте се слушнали со Euromaks или со Еколог, со некоја таму да ви се јави, да ви понуди нешто, да ви однесе на одмор во хотел од 20.000 евра за вечер, 200.000 евра? Не. Да уживате во придобивките од функцијата? Кај мене не се јавил некој. Кај некој од влада? Тоа не знам, не можам да кажам, ќе морате да ги прашате во колегите. Во куриерската служба кој што го прикачува дневниот ред на владата. За мене можам да кажам дека се уште ме нема контактирано. Ништо не и се надевам дека нема да ме контактираат, се додека не е во рамките на она што е рамките на законот, така? Мислам, ние имаме архива во Министерството, предметот доаѓа во архива. Не зборуваме сега за по телефон, дали ве контактирале? Досега... Не по писма и по писната. Не, досега не. Досега не. Значи, сериозно тврдам дека досега не. Не сум имала никаков контакт. А очекувате ли? Се може да се случи, се може да се случи. Јас останувам да работам во рамките на законот. И нема да дозволам ни водниту во министерството, луѓето, мислам, вработените да работат поинаку. Јасно. Министерка, дали имате уште нешто да додадете? Па во моментов не, јас се надевам само дека ние повторно ќе го разгледаме оно што се случи, нели, она одлука која што донесена за спојување. Тоа веќе го изјавивме и не само јас, него и уште неколку мои колеги од Социјалдемократскиот сојуз. Мене ми е многу жал што јавноста не е препозна дека во нас има партнер. Значи, ние со години наназад велиме дека го цениме она што го зборуваат граѓаните. И секако сакам уште еднаш да повторам дека знаеме кога е донесена одлуката за доделување на концесија. Донесена е многу подамна кога... Не, тоа е за одлуката за спојување. Концесија, што не значи во моментов ништо осим административно спојување, него зголемува концесијскиот опфат. Двете концесии, ова е едната концесија, ова е другата, тоа е така, по координатите е така. Значи, концесијскиот опфат не се зголемува. Меѓутоа, повторно да не заборавиме, заради тоа што гледаме дека и ВМРО... Те излегуваат со свој став денес. Излегуваат, да, постојано и не нападјаат. Значи, во нивно време е донесена концесијата. Првиот документ... Ама во нивно време дуј не влезе со еколог во финансирање. Во нивно време не влезе, точно еколог влезе сега. Не сакам да навлагам во те... Од таму ви се јавијали? Од дуј ви се јавијали да ве прашаат, чекај што правите, какви сте тие лични ставови, чувајте си за дома, за предсемејството, не во јавността? Не, се уште никој ме нема. Осум новинарите што ме контактираат, не. Од нија да партија ми се нема. Тие си молчат исто како и секогаш. Кога треба нешто да се случи, СДСМ ќе не брани, ние ќе ја држиме владата стабилна. Ви благодарам министерке, се надевам дека ќе успеете да ги одбраните дуи, да си го исчистите образот како Социјалдемократски сојуз и вашиот личен образ кој се надевам дека и во иднина ќе остане неизвалкан. Ви благодарам уште еднаш на вниманието и времето кој го одвоивте за ова наше интервју. Да, само да кажеме дека нема да го браниме дуи, секако мислам не сме тука за да го браниме дуи. Мислам дека сме тука да ги браниме граѓаните и мислам дека ќе имаме цврстав овој пат. Ви благодарам. Ви благодарам на вниманието. Почитувани гледачи, ова беше Визави со Дејан Триндов на програмата на ТВ канал Виз. Останете со нас, следуваат интересни содржини.